Најголема расправа на денешната 30-та седница на Советот на општина Кочани предизвика разгледувањето на завршните сметки на општинските основни и средни училишта, потоа на библиотеката Искра Кочани и на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Вељанова за минатата 2014 година. Советниците го разгледаа извештајот за реализација на програмата за изградба на фекална и атмосферска канализација во општината, програмата за изградба на системи за водоснабдување на подрачјето на општината, програмата за други комунални услуги, третман на кучиња, скитници и други нерегистрирани кучиња, како и извештајот за реализација на програмата за одржување и користење на паркови и зеленило, набавка, поставување и одржување на урбана опрема, одржување на детски игралишта и одржување на фонтаната Зрно. На седницата, советниците расправаа и по извештајот за реализација на програмата за управување со отпад за јавна чистота, го разгледа извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за минатата година, завршната сметка на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за минатата година и годишниот извештај на буџетот на општина Кочани за минатата 2014 година. Расправаа и по предлог одлуката за субвенционирање на градскиот превоз на подрачјето на општината Кочани. Од областа на урбанизмот, советниците ги разгледаа и усвоија извештајот за реализација на програмата за уредување на градежното земјиште, програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Кочани, програмата за изработка на урбанистички планови во општината, и предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура на катастарска општина Кочани. Членовите на Советот расправаа и по извештајот за реализација на програмата за изградба и одржување на општинските патишта и улици, за јавно осветлување, за комуникација, за култура, спорт и за социјална, детска и здравствена заштита. На денешната 30-та седница на Советот на општина Кочани, информацијата за управување со браната Гратче не беше прифатена од страна на членовите на Советот на општина.